Почитувани гледачи на телевизија 24 Вести, добар ден и добредојдовте во првото издание на Очи во очи за оваа нова 2017 година. Денеска не е тука Дедо Мраз, не е тука ни Огнен, така што ќе ми биде навистина драго. Јас, Јана Серафимова, да бидам ваш денешен домакин. Веднаш ќе ви ја представам темата и секако ќе ве поканам да бидете дел и од денешното издание на Очи во очи за на еден вистински убав начин да ја стартуваме и оваа нова, ајде така да наречам, сезона на Очи во очи во 2017 година. Темата гласи вака: 2017. Нова година, стари проблеми. Каде ќе чекори Македонија годинава? Веќе ви се познати нашите телефонски броеви, така што јас веднаш би прашала дали го имаме првиот гледач за денеска, воедно и за новата година 2017 во Очи во очи. Добар ден. Ало, поздравена. Те слушам. Вака, среќна нова прво до цела екипа на 24 Вести. Благодариме и стои срекне и на вас. Се на јубаво. Вака, значи, стари проблеми кај ќе чекори Македонија годинава. Годинава Македонија очигледно ќе си чекори кон промените за кои ќе гласа преку 600.000 луѓе. И страјноста треба да биде главен фактор, значи, за да се оствари таа идеја која што почна пред добри две години и повеќе. И се надеваме дека многу нешта ќе почнат да се сменуваат, бидејќи радикални промени во Македонија не се можни, пошто корупцијата е и во најмалите клетки влезена во македонското ткиво. Меѓутоа, ќе отпочнат промените и ќе се надеваме на све најубаво за целиот македонски народ. Се надеваме дека 2017 ќе почнат оние долго очекувани нешта кои што треба да и се случуваат во позитивна смисла на Македонија и на целиот македонски народ. Поздрав и се најдобро. Поздрав и до вас. Баш ми се допаѓа што на некој начин позитивно и го заокруживте вашиот коментар и мислење. Пред да го вклучиме наредниот гледач, би замолила доколку може малку погласно да ги слушам гледачите. И веднаш велам добар ден за следниот. Добар ден. Добар ден. За вас претсена на година. Благодарам, срекне и на вас. Планија се чекори усе во подлабока економски и политичка криза оваа година. Овие луѓе во парламент. Пријатно. Јас не можев најдобро да го слушнам гледачот. Во ред предпоставувам дека ја заврши својата мисла и тоа беше тоа за овој јавување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден и добро вечер. Овде е адвокат Игнат Панчевски. Добар ден, ве слушам. Би сакал да дадам мал прилог, скромен прилог кон вашата тема. Каде ќе чекори Македонија годинава? Во моментот, дел од лицата во Македонија чекорат кон аеродром и западноевропските банки, каде што треба да ги уништуваат доказите и да ги сокријат над 18 милиарди евра. Вториот дел од граѓаните во Македонија ќе чекорат во тоа да ги решат проблемите и да создадат услови за судска разврска на криминалните лица кои што се наоѓаат во власта. Со други зборови, без оглед на нивните пари, без оглед на доказите, македонците знаат како да ги казнат криминалците. Се надевам дека старите проблеми ќе овозможат кон крајот на годинава да имаме нови демократски решенија. Благодарам. Ви благодарам за вклучувањето и поздрав до вас. 2017-та, нова година, стари проблеми. Каде ќе чекори Македонија годинава? Тоа е нашата денешна тема. Веднаш давам предност на следниот гледач. Добар ден. За многу години да е. Се најдобро. Вака, јас само би додал нешто друго во текстот на телопочто ви долу. Каде чекори Македонија годинава? Епа, ја вака би додал. Каде чекори Македонија, југот на Србија, Косово, Чечениево, Русија, каде чекови православијето? Додека имаме ние муслимани, ово што го прават, нигде никој нема да чекориме. Единствено, Стојанче Ангелов и решение. Чао. Ви благодарам за јавувањето. Доколку имаме следен гледач, го вклучуваме веднаш. Добро вечер, да кажам и добар ден би реков за сите вас во студиото за Република Македонија, за граѓаните и четири празник. Поздрав. Према моите сознанија, Македонија ова година ќе има најголема криза, што до сега ја немала, затоа што доаѓа маргото од Србија за едно 15 на дена. Така да Македонија ќе си остане како што си е.
од мене толку и пријатно. Пријатно и воедно добар ден и за наредниот гледач. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Во затворска шутка, кога ќе се скараат двојца затвореници, едниот на другиот му вика: да даде Господ Игнат Панчевски да ти биде адвокат и сржна постапка. Пријатно. Ви благодарам за вклучувањето. 2017 нова година, стари проблеми и каде ќе чекори Македонија годинава? Ова е темата на која што денеска сум тука да ги слушам вашите мислења, така што одиме понатаму и му велам добар ден на следниот денешен гледач. Добро вечер. Ве слушам. Ме слушате? Да, ве слушам и во програмата. Стари проблеми, каде ќе чекори Македонија? Па имавме генерална проба за дочек на нова, на новата година, на плоштад. Тоа јас го рачувам генерална проба, така ќе се чека од сега понатаму. Ќе останиме само пензионери, младите не избега надвор и нема за кого надвор да ќе изнастириме ние постарите. Се надевам сега и за Божик црквата ќе рече да не се донираат пари за некои, да не речам глупости, него за некои адети. Тие пари да се донираат за постари лица и за лица со посебни потреби и болни. И се надевам, како чекори напред, како може да чекори која петиците ни се напред, а прстите назад. Очекувам нови аеродроми да се отворат, ќе имаме многу туристи за нова година, наши деца ќе се доаѓаат овде да ја чекаме нова година, се надевам понатак. Така ќе чекориме. Иначе, што би можели друго да очекуваме од оваа држава? Благодарам и пријатно. Ви благодарам и вам за јавувањето и пријатно. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Во програмот сте. Вака, се јави преска тој некој си, овај, не знам кој е, али гомнарот кажа дека за муслиманите нешто... Веднаш тука морам да ве прекинам заради тоа што употребувате неубави зборови. Тоа беше кратко јавување каде што да ќе се согласам со вас. Беа искажани лоши зборови, така што одиме сега со следен гледач, се надевам дека ќе ги почитувате понатаму правилата на очи во очи што се однесува до вашето изразување. Добар ден. Дали заслушаме со следниот гледач? Се слушаме. Повелете во програма сте. Добар ден, чести правлики на Сречена година и правлици. Македонија ќе биде најубо, како до сега што зборува дека ќе тргне се, но меѓутоа јас мислам дека нигде нема да тргне. Може да тргне само да не вика Македонија, да не вика Крептоманија. Привидејќи се кајто секо петта година, десетта, исти фамилии крада и истите, а и од едната страна и од другата, а и нека се смира, ресорите многу паметни по градовите, и тие потврдува, че ги доја да парите од работниците што чува во банките странски и нема да му дава појче. А но на Грција каде и помогна нас, кој ќе не помага. Ајде да кажам дека одговори и други работи што се зборувани, но меѓутоа можам лично по пример да кажам јас како чекори Македонија. И он мене лично пример, но меѓутоа на Везбук ќе го напишам. Оти тие таму што се на власт, сите се лопови. Ви благодарам за јавувањето. Доколку имаме следен гледач, го вклучуваме. Добар ден. Добар ден. Ве слушам. Дали се слушаме? Да, вие сте во програма, ве слушам. Добар ден, да ја кажам на водителката. Дали ме слуша водителката? Ве слушам, секако дека ве слушам и во програма сте. Добар ден. Водителке, за многу години, новите години, така. Ви благодарам. И уште, ако не ви забележал некој, јас во овој тренуток добро намерно ви забележувам што господино што ја води ова емисија, како се вика, Игне или како се вика? Огнен Јанески. Господино, и е прав господин. А вас ви забележам што вие, кога се јави господинот де Македонија ќе оди напред ако нема муслимани,
То значи, не знам каква индиферентна биднавте да не одговарете. Да беше огњан, господски одговор ќе дадеше. Така да не може Македонија да нема, фактички испаѓа дека треба да се истребат муслиманите за да живеат македонците. Што е абсурд. И таквите јавувања, како тој човек што се јави, тие само води во жариште. Така да никаде нема да оди Македонија напред ако се јават повеќе, односто ако има исто мисленици како него. Ви благодарам за сослушувањето и ќе ми извините за критиката, али стварно сметам дека или сте новајлија во водењето на ова емисија, или не знам што. Огнен, ова да биде пренесено на Огнен, ја мислам дека инаку ќе беше. Пријатно и фала. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме следен гледач? Му велам добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам. Ве молам, сречни празници. Срекни на вас. Да. Денеска не знам дали гледавте емисијата на канал Бет. За детето што е болно 13 годишно дете што моле за пари, ете тоа е Македонија. Зар не е срамно за 13 годишно дете да донират народот пари? Па тоа е жално, ете тоа е Македонија. Кој не воде? Каде е министерот за здравство? Зар немат образ, зар нема човечанство малко од малко да се јават за тоа детенце? И родителите негови денеска цела Македонија плачеше кога го појавија на канал 5. Цела Македонија сме болни денеска што го слушаме тоа. Срамно е, се гледа кој не водел до сега, и за тоа бараме да има промени, да не воде Зоран Заев, да направе влада заедно со албанците, нормално и они се македонци, и они се наш народ, ни живееме сите заедно, имаме и пријатели, и се посетуваме, и сето тоа. И само така можеме да одиме напред. Ако се сплотиме и да бидеме сите заедно, да не се делиме. А на вакви примери, како што е дечкото од Кратово, 13 годишното дете, што се бави со спорт, што е болно, а да нема пари да му помогне здравството, кусо да биде Македонија. Поздрав! Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Денеска говориме на тема 2017. Нова година, стари проблеми. Каде ќе чекори Македонија годинава? Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Да, здраво се јавувам од Кичево и се што сакав да кажуваше дамата пред мене, госпоѓава. Би ве замолила само малку погласно да зборувате, за подобро да ве слушнам. Сречна нова година и се најубо за вас. Здравје и многу успеси. И сакав све што сакав да кажувам, значи кажуваше госпоѓава пред мене, ми ги зеде зборовите така да кажувам. Ние треба да живееме сите, значи има и македонски што се муслимани, има и албанци православни и христијани. Значи ова, значи верата ни ништо нема да не определи еден од друг. Треба значи да живееме сите заедно и све тоа во 2017 сите тие значи што беа против ова, сите тие значи ќе го барат ова, бидејќи тоа ќе биде нашиот последен куршум за да одиме кон НАТО, кон Европа и сегде. Мора значи да живееме сите заедно, да им кажеме дека во Македонија може да има све. Со живот да има све, да биде како што треба. Да има добра влада, да има сте. И сите, значи, ќе има тоа револуцијата, ќе постои и ќе се направи. Поздрав до вас и се најуба. Поздрав до вас, нека ви се срикни и вам празниците. Имаме ли следен гледач, дали се слушаме? Добар ден. Да, добар ден. На телефон од Ресен гледач. Добар ден и поздрав до Ресен. Фала. Прво да ви ги честитам новогодишните и престојните божешни празници. Благодарам и јас ви ги честитам. Фала да сте живи. А второ, Македонија каде ќе оди? Па не може нигде да оди со вакви гледачи како овој пред малце што се јаве.
што кажа дека некој требало да не биде во држава за Македонија да оди негде. И човекот многу убаво се пофале со Стојанче Ангелов. Па јас би му препорачал, ако му е толку близок и толку мил, нека си го земи дома и нека си седат двајцата заедно. Ние видовме на изборите Стојанче Ангелов колка публицитет имаше во македонското членство и затоа нека некини зелени, Македонија се знае кај треба да оди. И со такви вулгарни и такво понашање, со такви вулгарни зборови, не може никаде да оди Македонија. Затоа ние треба да бидеме сплотени сите еден со друг и да знаеме што треба да правиме. Ако почнеме да се напаѓаме еден со друг, ти не чиниш, јас не чинам, тогаш ние нигде нема да одиме, само ќе му биде во корист на тој што сакам Македонија да ја нема. Толку од мене, бидете поздравени и уште еднаш сретни празници. Благодарам, голем поздрав и до вас. Одиме со следен гледач и му велам добар ден на кого. Ало, ало, добар ден. Добар ден. Срдечни поздрави од Штип. Се најубаво во новата година. Благодариме, поздрав и до Штип. Благодарам. Каде ќе оде Македонија во 2017? Па видите, јас согласувам со претходниот слушател дека треба сите да живееме. Само се прашувам зашо тука не седна албанските партии току ојдеа у Албанија да се договарат. Зар Албанија на нас да ни го решава проблемот тука? Па на нас ни беше доста и од Турци, и од тите ни беше доста. Сега наред собраа се четворицата, ојдеа у Албанија. Треба да седна тука. Тука да го решат прашањето. На мене не ми е јасно што тражат они у Албанија. Стварно не ми е јасно. И ќе ми кажува слушателот дока треба, па со живот има, ама вратите ги бе вие главатарите, тука бе бате, у Скопје се решава тоа, а не у Албанија вие да го решавате македонските прашања. Поздрав, пријатно. Поздрав, ако тоа беше се, ви благодарам за тоа што се вклучивте и бевте дел од очи во очи. Дали имаме веќе веднаш следен гледач, добар ден? Ало, добар ден. Ве слушам во програма сте. Поздрав од Николче Петриски од Кичево, посебно до вас, честики, до вашата телевизија и среќна и нова година на сите кои ве следат, кои ве пратат, кои сте вие еди од најобјективните во државата. Благодарам, поздрав и до вас. И мојот господин од Кичево кој се јави, беше човек од албанец, јас да ви кажам, јас не сум албанец, али ние живееме со албанците и со сите заедно, и турците, и ромите, и сите, како браќа. Значи, живееме во една средина, кај што има од повеќе етнички националности, значи, секој знае дека она што е добро, со живот, добро, кажа господинот, а оваа препорака до господјата, ако ја одговара, нека си оди на една страна, како што мисли таа, препораката никој не ја запира, сметам дека ние сите граѓани на Македонија сме свесни и сакаме државата да ни остане. Значи сега, после овие, значи после нова година стари проблеми кои се дешаваа, кои многу добро знаеме, и од македонците, и од банците, се што е направено, се кој ќе се одговара јавно пред законот, пред уставот на државата, и државата ќе постои како темел на сите граѓани на Македонија. Значи сепак, чекаме обнова, заедно сплотени со албанците, турците, ромите, кои заедно седна со нас, да ги решиме сите оние нечесни работи кои се направија, и тоа ќе се деси, ќе се реши, биете сигурни дека све тоа ви го гарантирам. Јас, како Николче Петриски, стојам зад она кој некој што го ветува и треба да го исполни. И сметам дека ништо не смета ако некој пошол во Албанија или во Бугарија. Секој оди, значи, во интерес на државата нешто да научи што е подобро и да го реши. Така да ја кажам на господјата, а ние сме тие што треба да го решиме во нашата држава, никој што дека нема да ја реши. Сплот, сплотување, заеднички соживот, почит, љубов едни како према други, како што ние живееме во Кичево, и сите да живеат. Сите оние кои имале односи со албанците, пријателски, со турците, со ромите, знаат дека треба да има соживот, дека заедно сме родени во оваа држава и сите заедно да живееме. И на сите им ја честитам уште еднаш од се срце, среќна нова година, да ги заборавиме проблемите, да ги казниме по закон и да бараме еден убав живот, една добра перспектива, љубов, почит, дружење, сакање. Се најубаво и на вас, и на 24 вести, и на сите што ве следат. Благодарам што слушате. Ви благодарам за јавувањето, голем поздрав и до вас. Денешната тема е 2017-та нова година, стари проблеми. Каде ќе чекори Македонија годинава? Тука сам да ги слушам денеска вашите мислења на оваа тема и затоа веќе време да го вклучиме и следниот гледач за денеска. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Од Неготино се јавува, име Александар Димитров. Ве слушам. Поздрав до водителката, поздрав до емисијата.
поздрав за македонски народ и сите што живеат во Македонија. За каде че ќе кори Македонија, може ли да кажам накратко? Секако, тоа е денешната тема. За тоа се јавуваме. Во Европа има секден и албанци, и турци. Секој што си купил имање, ако бил прифатен од државата, и веќе никој не му смета. Не сум јас албанец. Јас сум македонец и голем патриот према държавата. Кривица треба да бараме кај другите. Тоест, кај политичарите. Да престанат да произведуват немир меѓу населението, за тоа што они ги донесија и од страна албанците, и они не се криви, политичарите се криви. А Македонија ќе чекоре, кога македонскиот народ ќе се разбуде, дека не може да се делиме на ВМРО и СДСМ. Имаме пола овци, пола кучиња. Тоа е сето у овие две години што се произведи. Немаме еден свесен ни политичар, ниту пак граѓанин. Дури и ја може да се најдам меѓу нив. Никој не ни е крив. Треба да се разбуде народот. Не можеме да бараме само некоја си града да се бориме за тоа да ја мазиме, а ништо да не работиме. Поздрав до македонскиот народ, да се свесте у 2020 година, да се разбуде дека секој треба да стане са бајле да си го сработе лепчето. Не може некој да му носе. Ви благодарам. А вие, водителке, треба и вие нешто да кажете. Ви благодарам многу за вклучувањето, за јавувањето, во очи, во очи, поздрав до вас. Имаме уште време, 2017-та нова година, стари проблеми, каде ќе чекори Македонија годинава. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Добар ден. Каде чекори Македонија? Никаде. Додека се еден со друг очи си вадиме, нигде напред не може да тргнеме. Секој, кој од кој е поголем патриот, кој од кој е поголем адвокат, кој од кој е поголем председател, нема почитување ни спрема председател, ни спрема премиер, ни спрема никој, спрема никој. Секој за секој може што сака да каже. Дури у Македонија не се донесе закон да нема такви навреди, да нема такви расправии, кој што си заслужил, кој што украдил, секој да биде казнет. Било од ВМРО, било од СДС. А не СДС ќе го затворе. ВМРО, ВМРО ќе го затворе СДС. Какви тие работи? Дали се свесни тие, тие факултети, да учени? Срамота влаза Македонија што се работе. Македончето цел живот било шпион и цел издајник се до последно. Пријатно и многу хвала. Пријатно поздрав и до вас. Добар ден. Ало, добар ден. Во програма сте. Се јавуваме. Среќна нова година и среќни празници ве да ни бида. Исто и годината цела. Македонија нема да чекори ништо, ве мислам. Така си остан на местото. Меѓутоа, ние луѓе во треба да се свестиме, да се соединиме, независно што сме, дали сме македонци, албанци, турци, пошто не има нас. Повеќе националности, мислам и македонци повеќе националности, така да имаме мир во држава, да нема убиства. Соединувањето е најдобро решение, а не да се препукуваме овај албанец и не и мисли на државата лошо. Кога тука се роди, не може да и мисли на државата лошо. И вториот гледаш на вистина, требаш да го предупредите. Се најубаво, поздрав. Ви благодарам, поздрав и до вас. Дали имаме веќе следен гледач на линија? Добар ден. Дали се слушаме? Денешната тема е 2017-та нова година, стари проблеми. Каде ќе чекори Македонија годинава? Секако дека сум тука да ги слушам вашите мислења и доколку имаме следен гледач, сега го вклучуваме. Добар ден. Дали се слушаме со гледачот? Да, добар ден. Ве слушам. Вака, сите знаеме дека Македонија е составена од повеќе етникуми,
Немој да се препукуват еден со друг, ова Македонија да ја третират како една национална. Тука живеат повеќе етникуми. Ние треба да имаме соживот со Албане, со турците и со другите, мислам, што живеат во Македонија. Не може Македонија сама. Затоа јас сум за соживот со албанците, со турците, со ромите, затоа што и тие се лојални жители на ова држава. Го плаќаат данокот на државата, не добиват ништо. Затоа предлагам, а и ќе го дочекаме тоа, тој ден кога ќе дојде мандатарот да биде на СДСМ, тогаш ќе дојде и животот во Македонија. Благодарам многу и пријатно. Ви благодарам и вам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Ало? Добар ден, вас слушам. Добар ден. Уште се слуша... Јас ве слушам и вие сте во програма. Се јавувам со ова интересна тема. Сакам да кажам... сакам да кажам дека темата е интересна и податна за дискусија. Само телевизорот да го намалам и... За подобро да се слушаме, да намалите го тонот на телевизорот. Да, да, ебе се обидувам што е можно повеќе да го намалам. Каде ќе одиме Македонија, каде ќе одиме ние, зависи од нас. Мнозина го кажа тоа и така е. Прво, треба да имаме луѓе што ќе ја вода државата. Почнувајќи од председателот, кој ќе биде председател на сите граѓани на Македонија. И кога ќе се обраќа, не да се обраќа на партијата која го избрала, но да се обраќа на сите народи што се овде и што се и народности што припаѓаат од бившите ју републики што живеат овде, што се нашле. Второ, раководството во смисла на премиер на државата. Не е едноставна работа кој ќе биде премиер на државата, зашто тој е водач на државата, организатор на сите, и на економија, и на образование, и на здравство, што значи треба да биде вешт, способен и одговорен за сите. Само така Македонија ќе исплива од ова непогода што ја задеси овие неколку години. А второ, треба судство. Сите граѓани да се чувствуваат сигурни дека пред законот и пред државата, слушајте ме, пред законот и пред државата се исти. Во ова држава закон важи само за тие што се на власт. Другите се несигурни и од тука тој кај народот несигурност, травми и што да ви кажам. Јас сум возрастна жена, никој пат Македонија не било таква. Никој пат таква не било. Едноставно изместена од темел. Здрави темели треба за ова држава. Здрави темели. Али способни луѓе што ќе ги постават тие темели, на што ќе се гради ова држава. Ви благодарам за вклучувањето и за учеството во очи во очи. Дали имаме следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Да слушам. Ви се јавувам да ви честитам нова година, Божични празници. Благодарам. На целата редакција. И јас ви ги честитам. Соседнеше за темата. До сега се јавија повеќе слушатели, гледачи, кои наведоа дека во Македонија треба да има соживот, треба да има дружба, треба да се почитуваме меѓу себе. Дитоа, сите тие беа македонци. До сега не се јави, јас колку што разбрав, ниту еден од националните малцинства. Да го потврди сето тоа. Мислам дека тоа е најголемиот проблем. Благодарам, пријатно. Ви благодарам за вклучувањето, пријатно. Добар ден и за следниот гледач. Дали имаме некој на линија? Нашата денешна тема е 2017-та. Нова година, стари проблеми. Каде ќе чекори Македонија годинава според вас? Имаме ли следен гледач?
Добър ден. Добър ден. Срекни празници. Се най-вълва новата година. Ви благодарам, срекни празници на вас. Я гледам темата, ги слушам грегяните и не можам да повярвам. Пасите ние, без разлика, дали сме македонци, албанци, роми, власи, сърби, ще живееме война държава, живееме в Македония. И се трябва да си я сакаме Македония. Не можем да дозволиме некой отнадвор да не ги решава проблемите. Ние сме тие, що ги си ги решаваме проблемите. И пред се, не можем да дозволиме Македония да води човек, кой има проблем с окажување на вистината. А за тоа, нека размислят от граѓаните. Ние си сме свестни, се знаеме што сакаме. И сите си я сакаме нашата държава. Се я сакаме Македония. Ко сакаме народот во Македонија што живее, без разлика кој што е. Не не интересира дали сме муслимани, дали сме христијани. Ние сме се заедно, треба и понатаму да продолжиме заедно. Но сакаме Македонија да ја води човек кој ќе сака Македонија и кој ќе сака македонскиот народ и македонскиот јазик. Пријатно, се најубаво. Пријатно ви благодарам за вклучувањето. Во кој правец ќе чекори Македонија годинава во новата 2017-та, кои са вашите размислувања, кои са можеби вашите очекувања? Имаме уште малку време, така што го вклучувам и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Македонија каде ќе чекори следниве години? Повеќе 10 години црна се чума зададе над Македонија. За да продолжиме напред, треба да профункционира Катица Јанева со незината елита и само така, извинувам, ќе одиме напред и турци, и роми, и македонци, и цело мултиетничко македонско општество. Ви благодарам и пријатно. И јас ви благодарам за вклучувањето. Ова беше и последниот гледач за денеска. Тука го заокружувам ова прво издание на Очи во очи за 2017 година. Секако дека ве поканувам и утре во истиот термин да следите оваа емисија. За кратко следуваат централните вести на телевизија 24 вести, така што секако ве поканувам да ги проследите. Пријатно од мене.